Чивлите на стоногалката. Си беше еднаш една стоногалка. Таа имаше многу нозе, дури 100. Се што правеше беше само јадење и одење, јадење и одење и само јадење и одење. На секој пар нозе таа носеше по еден пар чевлички кои спречуваа болката во нозете. Потоа, еден ден, таа не сакаше да јаде или да шета како вообичаено и одеднаш чевличките ѝ се чинеа тесни и мали. Оф, извикуваше стоногалката седејќи на листот. Така, таа реши да тргне низ шумата и да им најде нов сопственик. Движејќи се низ шумата, таа сретна една дрвена вошка под еден трупец. Ох, здраво, ја поздрави дрвената вошка. Дали ги сакаш моите дрвени чевлички? Праша стоногалката. Да, ги обожувам, одговори дрвената вошка и стоногалката си замина. По патот, таа сретна и еден пајак како виси на својата мрежа на едно дрво. Еј, мислам дека ќе ти се допаднат овие папачки што ги имам за тебе, му рече. Да, ќе ми ги топлат нозете цела зима, и одговори пајакот, облекувајќи ги папучите кои беа омилени на стоногалката. Додека одеше, по патот стоногалката наеднаш ја изненади еден црв, кој само што се разбудил од неговата попладневна дремка. Стоногалката се замисли. Црвот нема нозе, не му требаат чевлички. И така, таа мирно продолжи по својот пат. Одејќи, сретна и еден скакулец, кој ги вежбаше своите скокови. Јуху, викна стоногалката. Имам едни спортски патики за тебе. Одлично, пријателче, многу ќе ми помогнат кога ќе скокам, и одговори скакулецот додека скокаше насекаде. Потоа, дојдоа на ред и незините сјајни чевли за забава, кои ги подари на сјајната бубачка. Благодарам, баш ми прилегаат, рече бубачката. Така, стоногалката продолжи по својот пат. На еден зелен лист загледа еден мал лигав полжав со голи нозе. Би сакала и ти да земеш еден пар, му рече. Но полжавите имаат само една нога и затоа тој зема само една патика. Стоногалката срекно му ја даде патиката и продолжи со своето патување. На крај, стоногалката свати дека остана боса, само со една патика на предната нога. Ја соблече, но не сакаше да ја фрли во отпад и одеднаш, до листот до кој лежеше, догледа мала болва. Стоногалката ја праша, дали сакаш ново место за живење? Имам една патика вишок. Болвата влезе во патиката и радосно извика, ура! Оваа патика е огромна, има место и за моите пријатели. И така, со исполнето срце, стоногалката возивна. Мислам дека е време да се свиткам во мојот свилен кожурец. По неколку недели одмор, таа се претвори во голема раскошна пеперутка. Беше пресрекна, затоа што сега, наместо да оди, таа можеше да лета високо на небото. Летајки низ синото небо, ги вида своите стари пријатели долу на земјата и своите стари чевличиња, како топлат мноштво мали нозе.